Започна новиот начин на работа за наплатување на месечните и годишните уплати за паркинг простор во Кочани. Се укинуваат картончињата на кои беше одбележено за кој месец има платено граѓанинот и наместо нив се воведуваат налепници со испечатена бројка на месецот за кој што е платено. Новината се воведува од причина што картончињата за месечна претплата за паркинг честопати биле фалсификувани и злоупотребувани од страна на корисниците на услуги. Почнуваме со работа на друг начин, во друг принцип на работење околу наплатувањето на паркинг просторот. Досега беше со картончиња на кои што беа обележени месеците, на кои што се ставеше печат и потпис. Меѓутоа, од граѓаните тоа беше на некој начин злоупотребувано, со тоа што ќе се сврте картончето на другата страна и нема да се знае дали е платено или не е платено, или па со текот на времето ќе избледе печатот или потписот и не бевме сигурни дали граѓанинот има платено или не. Од овој месец почнуваме со работа со налепници на кои што пишува месечен паркинг или паркинг винетка, со која што се става на предното возачко стакло и од која што може да се види дека за тој месец е платен. Имаше злоупотреба со картончињата, имаме откриено фалсификување на потписи и затоа се решивме на овој чекор и мислиме дека нема никој да се осмели да ги фалсификува месечните паркинзи, односно годишните паркинзи билети, уствари налепници. Доста голема е заинтересираноста на граѓаните да си платат за годишен паркинг простор. Плаќањето за година дена, кој плате во јануар месец, има намалување од 600 денари, така да наместо 3600 може да плате 3000 денари. Исто имам изработено годишна налепница, односно годишен паркинг, во вредност од 3000 денари и кој што исто така се става на ветробранското стакло, од кое што може да се види дека за година дена корисникот има платено. Инаку, во однос на ставањето блокатори, за година дена од кога работи паркинг службата, има поставено 63 блокатори, што јасно укажува дека културата за плаќање паркинг кај граѓаните на Кочани веќе е подигната на високо ниво и малку се оние кои ќе ризикуваат за 10 денари колку што чини паркирањето за еден час да плати 700 за отстранување на блокаторот. Симеонов додаде дека, иако паркирањето во Кочани е наевтино во споредба со другите градови од државата, сепак поскапување не е најавено. Бенефициите се големи за оние кои живеат во централното градско подрачје или за оние кои секојдневно работат во центарот на градот, со месечните налепници кои чинат 300 денари или доаѓа по 10 денари дневно, што претставува символична цена, а овозможува паркирање на било кое место во централното градско подрачје без ограничување на часовите за паркирање.